Od вчера се преземаат низа на мерки на активности во низа на оперативни криминалистички постапки кои што се преземаат од страна на сектор за внатрешни работи во Скопје, така да ќе ги согледаме сите тие факти кои што ќе произлезат нели од нивото на истрагата, се со цел да можеме да видиме и да откриеме практично за лицето кое што во овој момент се води како исчезнато.